почитуван проректоре на Универзитетот за аудиовизуелни уметности господине Петковски, почитувана Лилијана Плевнеш, соосновач на универзитетот, почитуван генерален секретар професор Горан Апостолски, почитуван декан на факултетот за музичка уметност Дарко Мариновски, почитувана госпоѓа Весна Огненовска, генерален администратор на универзитетот, почитуван Милчо Узунов, доцент, почитуван господине Чобанов. Сите ние сме собрани денеска за академската трибина на Емануел Рамбе, директор на Францускиот институт, што ја организираме по повод 25 годишнината од дипломатските односи меѓу Република Македонија и Француската република. Вековите на европската историја се длабоко конектирани и во историјата на малите народи, на малите нации, и македонскиот народ, кој што во европската пролет на народите исто така сонува за својата независност, има многу историски позиции кои го поврзуваат со француската историја. Во текот на 15-тиот, 16-тиот, 17-тиот век голем број патеписци од Франција пишуваа за Македонија. На крајот на 19-тиот век Македонија беше на насловните страници на француските весници. На Балканот се велеше дека единствен есперанто за балканските народи е францускиот јазик. И македонската франкофонска интелигенција издаваше 20 ревии во европскиот франкофонски простор. Тоа е многу убаво да го знае грчкиот министер Кодзијас и нашиот министер Димитров, бидејќи двајцата заедно ќе можат да откријат одредени прашања врзани за историјата на Европа. 1902 година тогашниот министер за надворешни работи на Македонската национална организација Борис Сарафов изјавува во голем број европски градови: ние не сме ни бугари, ни срби, ни грци, и токму Париз е центарот на овој голем чин на весникот Македонско движење, Le Mouvement Macédonien, значи не се вика ни бугарско движење, ни грчко движење, ни српско, се вика македонско движење. И на булеварот Распај поставена, Париз е единствен град во светот во кого што, еве, во времето кога бев амбасадор, заедно со Лиле, и има фотографии со нашите синови Константин и Илија, и со Робер Бадантер како гостин, и Бутрос Гали како генерален секретар на Организацијата за франкофонија, поставена е оваа плоча, што ни еден град во светот ја нема дури ни во Македонија ваква плоча, во која се вели дека македонскиот народ е благодарен за сонот на сопствените генерации да бидат еден ден членови на европското семејство. Тоа е на булеварот Распај во Париз, наспроти споменикот на Роден, што го овековечува Балзак. И ќе завршам со ова пред да ви дадам збор. Има еден многу интересен момент во европската историја. Бидејќи денеска, оваа година, ја славиме 100 годишнината од крајот на Првата светска војна,
И македонскиот фронт беше еден од најтрагичните фронтови во светската историја. Дури за него велеа дека е гробница на европската младост. Има еден пример кој што заслужува еден епохален филм. Еден француски офицер е смртоносно ранет на македонскиот фронт во близина на реката Црна. Тој се вика Едмон Бушие де Бел. Тој ја завршува книгата Македонија и македонците, умира од смртоносните рани и заедно со ковчегот книгата патува во Париз. После неговата смрт објавена е книгата 1918 година, има точно 100 години од тој миг. Таа книга се вика Македонија и македонците. Таа книга нема никаква врска ни со Коминтерна, ни со фашизм, ни со сите можни идеологии, бидејќи на тој смртоносно ранет француски офицер се му било јасно во која земја се наоѓа и кој народ живее во неа. Затоа овие прашања треба да бидат присутни денеска на масата на сите европски дипломати кои дискутираат која е Македонија и на кого му припаѓа незината историја. Je suis très heureux de vous accueillir, cher collègue Emmanuel. Vous avez une... Ah, bon, je vais continuer en macédonien parce que Liliana vous traduit très bien. Non, mais... Oui, voilà. Вие имате многу богата дипломатска кариера во поголем број на држави, сте биле во Норвешка, во Либија, во Словачка, во поголем број на европски држави, сте работеле во Министерството за надворешни работи и посебно сум среќен што сте автор на две книги. Значи, ние сме колеги со вас и нашата институција, Универзитетот за аудиовизуелни уметности, е прекрасен простор во кој што го започнуваме токму со вас, со вашата интервенција, 25 годишниот јубилеј на воспоставувањето на дипломатски односи меѓу Македонија и Франција. Je m'excuse pour cette longueur, mais il fallait que vous disiez. Voilà. Merci infiniment. Merci beaucoup, chère madame, cher Jordan, chers amis. Liliana. Ви благодарам многу, почитувана госпоѓо, почитуван Јордан, почитувана публико. Je suis évidemment heureux et honoré d'être à vos côtés. Јас сум навистина среќен и се разбира. Ambassadeur de Macédoine en France, et c'est l'occasion de rappeler ce que vous venez de souligner, c'est-à-dire nous célébrons aujourd'hui les 25 ans de nos relations diplomatiques. Јас сум навистина почестен што имам прилика да бидам ваш гостин како поранешен амбасадор на Македонија во Франција и ова е момент можеби да се потсетиме на сето она што оваа година ќе го прославуваме, односно 25 годишнината од воспоставувањето на дипломатските односи помеѓу Франција и Македонија. C'est dire la densité de nos relations et à quel point nos deux cultures sont proches. Со тоа би сакала на некој начин да ја искажеме густината и во колкава мера врските се блиски помеѓу двете земји. Et puisque la Macédoine est membre à part entière de la francophonie, je ne m'exprime dans le pays qu'en français. И со оглед на тоа дека Македонија е земја членка на меѓународната организација на франкофонијата, јас во оваа земја се изразувам исклучиво на француски јазик. Mon propos aujourd'hui touche donc au métier de la coopération. Тоа што ќе го говорам денес, мојот говор денес, го врзам за сето она што е, може да се каже дека е професија во областа на соработката. La coopération que l'on appelle aussi la diplomatie culturelle, mais avant d'aborder ce sujet, je vais replacer la diplomatie culturelle
dans le grand ensemble de la diplomatie française. Тоа е наречено соработка или исто така се говори за терминот културна дипломатија. Но пред да проговорам за културна дипломатија, би сакал пред се таа културна дипломатија да ја сместам на некој начин во таа поширока целина, односно насловена како дипломатија. Donc, mon propos sera en 4 temps. Il y aura un 5e temps qui vous sera offert, si j'ose dire, pour poser des questions. Моето предавање или говор ќе биде поделено во 4 дела. Има еден 5-ти дел кој вам ќе ви биде предложен, пето полувреме или време, кој што ќе биде вам предложено со цел да би можеле да поставите прашања. Mais avant de démarrer la communication, je pense qu'il faut rappeler l'origine du mot diplomate et son étymologie. Но пред да го започнам моето излагање, би сакал само да потсетам на потеклото на зборот дипломатија и на неговата етимологија. Il vient du latin, le diplôme a donné diplomate, et le diplôme, historiquement, était un document plié en deux. Значи тоа потекнува зборот диплома, од диплома значи се изведува зборот, од латинскиот збор диплома, после тоа значи се изведува зборот дипломатија, а диплома означува некаков документ кој што е свиткан на два дела. Et il vient aussi du mot grec diplos, qui veut dire double. Доаѓа исто така и од грчкиот збор диплос, кој што значи двојно. Donc le diplomate a cette double personnalité, il a la sienne, et en même temps un diplomate, comme l'avait dit un ministre des Affaires étrangères, un diplomate n'est jamais en vacances. Значи тој дипломатот има таа двојна личност, тој си е нели сам за себе, но како што еден познат дипломат исто така има кажано, значи дипломатите не се никогаш на одмор. Après avoir défini le mot diplomate, je vais définir le mot de mon chef de poste, le mot ambassadeur. Откако го дефинирав што е тоа зборот дипломат, јас исто така на некој начин ќе го дефинирам терминот амбасадор, односно она што го представува мојот шеф. Ambassadeur vient du mot latin ambactus, qui signifie le serviteur. Доаѓа од латинскиот збор ambactus, кој што значи служител. Un ambassadeur est ce que son pays lui demande de faire. Il représente le président de la République, le Premier ministre et l'ensemble de ses ministres, mais son autonomie est finalement faible. Il est la voix de la France. Во секој случај, значи, зошто служител, тој го представува оно што од него го бара и го сака неговата земја. Значи, тој го представува председателот, премиерот и сите негови министри и на некој начин, значи, неговата автономија е релативно мала. Тој ја представува тој е гласот на Франција во една дадена земја. Donc, il est ce qu'on lui demande de dire. Тој е оно што од него се бара да го искаже. Il est un envoyé de son pays, finalement. Et si on combine les mots diplomate et ambassadeur, l'idée qui vient en général, c'est quelqu'un qui est très habile, le diplomate, dans les négociations. Значи, тој е на некој начин пратеник на својата земја. Ако ги искомбинирате двата збора, амбасадор и дипломат, во секој случај добивате некој кој што би требало да биде многу вешт во преговарањата. Être diplomate français est une fonction qui oblige énormément. Pour quelle raison? Parce que la France est membre du Conseil permanent de sécurité aux Nations Unies, avec la Chine, les USA, le Royaume-Uni et la Russie. Да се биде дипломат на Франција е нешто што е многу обврзително, затоа што Франција е постојана земја членка на Советот за безбедност на Обединетите нации, значи една од 5 постојани членки, заедно со САД, со Русија, со Кина и со Велика Британија. Vous savez que les Nations Unies est cette organisation internationale qui regroupe tous les États de la Terre et qui a été fondée en 1945, après la Deuxième Guerre mondiale,
pour fournir entre tous ces pays une plateforme de dialogue. Како што знаете, значи Обединетите нации тоа е една огромна организација која беше создадена во која што се обединети сите практично земји во светот, која што е создадена веднаш по создавањето по крајот по завршувањето на Втората светска војна со цел да се создаде една платформа на диалог помеѓу најразличните земји во светот. Alors, qu'est-ce que ça veut dire être membre permanent du Conseil de sécurité? Ça veut dire avoir un avis, un point de vue sur tous les événements qui touchent aux relations internationales. La France doit donner son avis et son point de vue. Што значи сега да се биде постојана земја членка на Советот за безбедност на Обединетите нации? Тоа значи дека во однос на било каков настан кој што е во делокруг на меѓународните односи, треба да бидете во состојба да го кажете своето мислење, односно да изразите свое мислење во однос на било што е од важност за меѓународните односи. Je crois qu'avec le département d'État américain, la France et donc ce sont les deux seuls pays qui s'expriment chaque jour sur les grands sujets de relations internationales. Il y a au Quai d'Orsay, qui est l'adresse des Affaires étrangères, un point presse chaque jour, soit avec le ministre soi-même, soit avec le porte-parole du Quai d'Orsay, qui a été à un moment un de nos amis, Bernard Valero, entre 2009 и 2013. Значи, заедно со State Department, односно Министерството за надворешни работи на САД, Франција е практично единствената земја на светот покрај САД која што секојдневно во рамките на брифинзите во Министерството за надворешни работи на Франција, чија адреса е во Quai d'Orsay, се изразува во однос на сите оние големи теми што се од доменот на меѓународните односи. Сега, во Quai d'Orsay, значи практично секојдневно има брифинзи во кои што или министерот или портпаролот на Министерството за надворешни работи го дава мислењето на Франција во однос на тие големи тематики, а во однос кога веќе говориме за портпарол на Министерството за надворешни работи, треба да кажеме дека еден наш голем пријател, поранешниот амбасадор господинот Бернар Валеро, ја имаше таа функција повеќе години. И тој беше амбасадор на Франција во времето кога го основавме овој универзитет и неговата фотографија стои во нашиот почесен хол, бидејќи историјата се повторува во различни сфери на нашата поврзаност. Et donc le ministère des Affaires étrangères, qu'on appelle le Quai d'Orsay par raccourci, est un ministère tout à fait spécial. C'est le seul qui n'est pas représenté sur tout le territoire français. Tous les autres ministères sont représentés. Le ministère de l'Intérieur, il y a toujours un commissariat près de chez vous. Le ministère de l'Éducation, il y a toujours une école près de chez vous. Le ministère des Finances, il y a toujours quelqu'un qui prélève les impôts près de chez vous. Les affaires étrangères ont vocation à être représentés à l'extérieur des frontières. Значи, Министерството за надворешни работи на Франција или Quai d'Orsay, според нели адресата или општо е така познат, е едно специфично министерство, единственото министерство во Франција кое што не е воопшто представено внатре во самата Франција. Ако вие го земете, на пример, француското министерство за внатрешни работи, секогаш во ваша близина ќе најдете некоја полициска станица, Министерството за образование, ќе најдете некој училиште што е блиску до вас или Министерството за финанси, секогаш има некој нели даночник што ќе дојде да си го земе данокот. Во секој случај Министерството за надворешни работи на Франција е пред се по својата есенција повикан да биде представен надвор од Франција во другите држави. Non, le ministère des Affaires étrangères a pour cadre d'action le monde et il conçoit et met en œuvre une politique étrangère. Значи, како делокруг на работа на Министерството за надворешни работи, тој се разбира светот и тоа министерство значи создава и понатаму имплементира една политика која што се однесува на целиот свет. Il a 5 priorités. Има 5 приоритети. Agir dans le monde pour la paix, la sécurité et les droits de l'homme. Да се делува во светот за мирот, сигурноста и правата на човекот. Promouvoir les entreprises françaises et les intérêts économiques français. Да се промовираат француските компании, француските економски и стопански интереси. Contribuer à l'organisation d'une mondialisation qui assure un développement
durable et un équilibre de la planète. Да се придонесе во однос на глобализацијата на еден одржлив развој и на една одржлив развој на светот. Et aussi assurer la sécurité et l'administration des Français qui sont installés à l'étranger. Ils sont plus de 2 millions. Да, има повеќе од 2 милиони французи кои што живеат надвор од своите граници и една од тие 5 приоритети е токму да се обезбеди безбедноста на тие нивни сограѓани кои што живеат надвор од границите. L'autre priorité que je gardais pour la fin, parce que c'est notre propos, c'est assurer la présence des idées et de la langue et de la culture française, tout en servant de la diversité culturelle, mais dans le monde entier. Да. Исто така она кауза на која што ние работиме, тоа е исто така да се обезбеди присуството на францускиот јазик и култура, дебата на идеи. Nous avons pour cela 160 ambassades, 12 représentations permanentes dans les instances multinationales, 120 consulats généraux et 80 consulats honoraires. Значи, за да се обслужат тие 5 приоритети, има повеќе од 160 амбасади, 12 постојани представништва кои што се присутни во меѓународните организации, 120 генерални конзулати и 80 почесни конзулати. Le ministère des Affaires étrangères, c'est environ 13 000 agents, entre 13 et 14 000 agents, dont 75% travaillent à l'étranger. Министерството за надворешни работи вработува помеѓу 13 и 14 илјади вработени, од кои што 75% делуваат надвор од границите на Франција. Donc, une des qualités du diplomate, je vous disais tout à l'heure, c'était en principe un bon négociateur. L'autre qualité, c'est de savoir s'adapter, parce que dans la vie d'un diplomate, il y a beaucoup de mobilité à l'international. Значи, како што ви кажав, да кажеме, еден од квалитетите што треба да го има францускиот дипломат, тоа е неговата способност да преговара, а другиот исто така квалитет кој што треба, добра страна што мора да има, е неговата способност да се адаптира, затоа што во животот на дипломатите се разбира дека има многу преселби и живот во странство. La plaisanterie de dire un diplomate est toujours assis sur une valise. Шегата во Кедорсе е следната, односно еден дипломат е секогаш седнат врз својот куфер. Je vais faire une petite parenthèse sur la vie de diplomate. Elle a énormément évolué depuis les années 60. Значи, се една мала заграда во однос на животот што го водат дипломатите. Животот на дипломатите многу еволуираше во однос на тој живот што го воделе, например, во 60-тите години. On va dire, pour aller vite, 17e siècle, 18e siècle, 19e, jusque la Deuxième Guerre mondiale, le diplomate avait l'exclusivité des relations internationales. За да одиме доста бргу, 17, 18, 19 век се до Втората светска војна, дипломатите има ексклузивноста во однос на меѓународните односи. Aujourd'hui, les acteurs se sont largement multipliés. Денеска сите оние оператори и чинители на некој начин доста се намножија. Je vais vous donner des exemples, vous allez comprendre tout de suite. Les villes ont un directeur des relations internationales. Les entreprises ont une vie à l'international. Да, ќе ви дадаме пример со помош на кој бргу ќе разберете. Например, самите француски градови, обично градските власти си имаат свој директор за меѓународни односи. Француските компании исто така имаат свој живот на меѓународен план. Donc, le diplomate n'a plus cette exclusivité de la vie à l'international, mais il le fait avec les entreprises qui sont à l'international, les régions ou les villes de France qui ont une vie en coopération décentralisée. Значи, на некој начин дипломатот веќе ја нема таа ексклузивност во однос на меѓународните односи, но сето неговото делување тој го усогласува со француските компании кои што се присутни во странство, со сите оние француски градови и региони кои што се грижат или има така наречена децентрализирана соработка, односно соработка со дадената земја. Donc, quand il est à l'étranger, il n'est plus seul pour représenter la France, il est beaucoup plus un assemblier. Кога тој е во странство, не е веќе сам
тој е повеќе некој што ги обединува сите тие сили. Je vais maintenant développer un petit peu plus ce qu'est mon métier de conseiller culturel et de directeur de l'Institut. Јас сега малце повеќе ќе развирам што е конкретно мојата работа како советник за култура и соработка и директор на Француски институт. Les conseillers culturels sont chargés de conduire des projets de coopération entre les deux pays dans des domaines aussi divers que l'action culturelle, l'action linguistique, la santé, la justice, l'état de droit et la bonne gouvernance. Значи, советникот за култура и соработка, по описот на своето работно место, има за цел да води проекти на соработка помеѓу двете земји во повеќе области, а тие области се културна активност, јазично-образовна активност, здравје, правда, владење на правото, правна држава, права на човекот. Les activités principales d'un conseiller de coopération et d'action culturelle, comme on l'appelle, est en premier lieu de conseiller l'ambassadeur sur tous les sujets que je viens d'énumérer. Значи, првата работа на советникот за култура и соработка на полето на кој што претходно на полињата на кој што или во областите за кој што пред малку зборев, значи неговата прва работа е токму да го советува амбасадорот на Франција во дадената земја во однос на тие теми. Il définit une stratégie de coopération et d'action culturelle que je vous développerai un peu plus tard. Тој дефинира една стратегија за културна соработка за која што јас ќе ви проговорам малку подоцна. Alors, il y a ceci d'assez particulier quand on est diplomate français, c'est nous sommes de grands contributeurs d'institutions multilatérales. Alors, je pense ici à l'UE, je pense ici à l'OIF, la francophonie. И тука една посебност, значи Франција еден со големи фондови придонесува во повеќе меѓународни организации, односно на мултилатерален план, а посебно поѓајќи од нашата позиција тука во Македонија, значи многу придонесуваме во однос на Европската унија и во однос на меѓународната организација за франкофонија. Donc on nous demande d'articuler notre coopération et notre stratégie entre le bilatéral, c'est-à-dire ce que la France nous donne pour faire de la coopération ici, et le multilatéral. Ici, c'est essentiellement la mission de l'UE et la francophonie, encore une fois. Значи, од нас што се бара? Убаво да се изартикулира, да се усогласи соработката на билатерален план, односно помеѓу двете земји, со сите оние организации кои што се присутни на мултилатерален план и она што може да се случува на тој план, а тука посебно во однос на Македонија, мислам на делегацијата на Европската унија и на полето на франкофонијата. Être conseiller culturel et directeur de l'Institut, c'est aussi l'encadrement d'une équipe. Да се биде советник за култура и соработка, како и директор на Францускиот институт, тоа исто така да се води и раководи една екипа, еден тим. Et ça me donne l'occasion de saluer ma prédécesseur qui m'a laissé à l'Institut une excellente équipe. J'ai presque rien à faire. А тука ова ми дава прилика да ја поздравам мојата претходничка, која што ми остави еден институт кој што беше во одлична состојба, така да практично и немам многу што да правам. C'est la gestion d'une équipe, mais c'est aussi une gestion des finances. On a un budget, il faut savoir compter un peu sur ses doigts. Значи, тоа е управување и водење на еден тим, но исто така управување и водење на еден буџет, значи тоа се финанси, и тука треба да знаете сепак малку да броите. C'est l'animation donc de l'Institut français, mais nous avons aussi deux alliances françaises, une qui est à Tetovo et une à Bitola. Тоа исто така анимирање во однос на сето она што го прави Францускиот институт, но не само Францускиот институт, бидејќи во земјата располагаме и со две алијанси, едната е во Тетово, другата е во Битола. Et c'est aussi avoir une stratégie de communication. C'est une instruction du Quai d'Orsay. Aujourd'hui, faire, surtout dans le culturel et la coopération, faire sans faire savoir, c'est ne rien faire. Да. Исто така, тоа е една стратегија на полето на комуникацијата. Значи, тоа ни е силна инструкција од страна на нашето Министерство за надворешни работи. Денеска да водите културни активности, да водите некакви проекти за соработка, без за тоа да се дознае, тоа исто како да не сте ги направиле. Donc, on demande à un conseiller culturel qui est directeur
d'un institut, d'avoir de bonnes capacités dans les relations humaines et savoir agir de façon interculturelle. Et c'est un savoir-faire. Да, исто така од советникот за култура и соработка и директор на францускиот институт му се разбира се бара да има за да би можел да ги исполни сите тие функции и задачи, да има добри човечки квалитети, да биде во можност да делува интеркултурно, меѓукултурно и да може да делува во добри односи со својата околина, а сето тоа е сепак едно знаење и умење. Et on demande aussi un conseiller culturel, comme on le demande à un ambassadeur, vous le savez bien, Jordan, d'avoir un bon carnet d'adresses. Од еден советник и директор исто така се бара, како што знаете, господин амбасадор Јордан Плевнеш, се разбира да има добри познанства, односно да има добар адресар.